дневникот на регионалната О2 телевизија ке гледате. Продолжува практиката на градоначалникот Никола Бакрачевски да одржува непосреден контакт со жителите од урбаните заедници. Основното училиште е Свети Климент Охридски со грст награди на школата на млади физичари 2016-та. Утре започнува задолжителното носење на зимска опрема во возилата. Државната изборна комисија целосно ги отфрли листите на Социјалдемократската партија на Македонија поради низа неправилности. Одва денеска ги запраша охриѓани што мислат за кандидатските листи и што очекуваат. Бројот на заболени од диабетес во Охрид во пораст. Институтот за одржлив рурален развој Белависта во соработка со неколку здруженија од земјава ја организираше петата костенијада. Во организација пак на женски центар Бисера се одржа 21-та тортијада. 72-годишна жена од Охрид е повредена во сообраќајна несреќа што се случила на улицата Ристо Чадо. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив изборна вести од светот и спортот. Започнуваме со трите топ настани кои го одбележа денешниот ден. Продолжува практиката на градоначалникот за средби со жителите на местните заедници. Од утре почнува задолжително носење на зимска опрема. Генералот Румен Радев е победник на председателските избори во Бугарија. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната О2 телевизија е во 16:30 часот. Добар ден. Прв дневник на регионалната О2 телевизија. Продолжува практиката на градоначалникот Никола Бакрачевски да одржува непосреден контакт со жителите од урбаните заедници на територијата на Општина Охрид. Градоначалникот и стручните служби вчера остварија средби со жителите од Љубаништа, Трпица, Пештани, Елшани, Конско и Рача. Беа воочени проблемите во овие местни заедници, но произлегува и други предлози од витално значење за жителите и општината. Градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски заедно со представници од стручните служби на општината и директорите на јавните предпријатија вчера остварија средби со жителите од местните заедници Љубаништа, Трпеца, Пештани, Елшани, Конско и Рача. Средбата беше искористена и за утврдување на приоритетните проблеми кои местното население ги има, како и можните решенија. Најчесто како потреба беа посочувани изградбата на подпорни ѕидови, поставување нови улични светилки, како и реконструкција на одредени патеки. Барањата секако дека се проблеми од делот на комуналната инфраструктура, пред се асфалтирање или реконструкција на улици со качина, пристапни патишта, понатака уредување на тротоари, изградба на канализации онаму каде што ги нема, или реконструкција на водоводни линии каде што има мал притисок во водоводот. Секако дека некои од барањата се однесуваат значи на изградба и на подпорни зидови, бидејќи луѓето навистина бараат суштествени работи, оние кои значат секој невија за нив и кои што му го на некој начин организираат секој невијето. Ваквите непосредни контакти со урбаните заедници се од огромна корист како за општината, така и за жителите, затоа што се решаваат приоритетните проблеми во градот и околните населени места. Имавме доста, можам да кажам, конструктивни разговори со граѓаните и навистина радува тоа што имавме масовна посетеност, што подразбира дека граѓаните имаат интерес да остварат непосреден контакт со локалната самоуправа и со градоначалникот во насока на порационално решавање на нивните проблеми од една страна, изнесување на нивните предлози и идеи, и секако тоа е еден одраз на
прифаќање на стилот кој што оваа локална самоуправа го наметна, а тоа е да во директна комуникација со нив произлегуваат приоритетите кои понатака ќе бидат етаблирани како план и програма за работа на локалната самоуправа. Градоначалникот Бакрачевски, како и на предходните средби со жителите на повеќе урбани заедници, и овој пат им вети на граѓаните решенија утврдени со точни рокови за поголемиот дел од проблемите, додека за другиот дел за кој е потребно пообемно анализирање, како што кажа, дополнително ќе се утврди времето на реализација. Од утре почнува да важи задолжителната обврска за носење зимска опрема во возилата. За возачите на автомобили, джипови и лесни камиони е задолжително носење зимски гуми и синџири, а за возачите на автобуси и на тешки камиони и лопата, ако на погонските тркала не може да се постави синџир за снег. Утре на 15. ноември започнува законската обврска на возачите за задолжително носење зимска опрема во возилата, што ќе трае до 15. март 2017 година. Она што во законот децидно кажува е дека треба да имаат 4 певматници со длабочина на шарата на гумата од 4 милиметри, независно дали е летна или зимска гума, тоа е значи во новиот закон од минатата година, и синџири во моторното возило доколку се патува на зим во значи на некои од зимските предели, односно планинските превои, но оние кои имаат летни гуми кои се со длабочина со 4 милиметри, значи длабочината на шарата на гумата, тоа подразбира дека тие може да се возат, но во автомобилот секако да имаат синџири. Секторот за внатрешни работи од Охрид од утре на терен ќе прави контроли колку и дали се почитува законската обврска за задолжително носење зимска опрема. Сопрекајната полиција на самиот почеток, значи од утре практично од самиот старт на законската обврска, ќе прават контроли колку и дали се почитува ова законска одредба. Она што ќе го применуваат во моментот е дека тие ќе укажуваат на необходноста од носење зимска опрема, ќе даваат совети, насоки и така натаму, се со цел да се овозможи луѓето, возачите на патнички и други моторни возила, да ја сватат, да го сватат значењето и необходноста од зимската опрема. Нема да се казнува секако во овој првичен период, но она што е иманентно и што е својствено на полицијските службеници е да изрекуваат и казни соодветни доколку не се почитува ова законска обврска. Од Автомото Сојузот на Македонија вела дека од утре до 15. декември ќе организираат бесплатна зимска проверка за нивните членови. Од АМСМ апелираат во зимски услови на пат да се тргнува со полн резервуар. Затоа што ако не де Боже, вие не знаете што може да ви се случи во патот, ако настане некој застој, климата е уклучена за да дува топло, горивото се троши, што ако отидете со малку помалку резервар, па ви се потроши, може да станете во зимски услови на отворено небо со буквално да смрзнете. Надлежните велат дека при тргнувањето на пат во зимски услови, од корист ќе биде и поседување кепе во возилата, како и спреови за одмрзнување на бравите и за чистење на стаклата од возилото, а пред се возачите треба да направат и технички преглед на возилото. Основното училиште Свети Климент Охридски со грст награди на Школата на млади физичари 2016-та. На овој надпревар зидоа учество околу 16 ученици од Основното училиште Свети Климент Охридски под менторство на наставничките Галина Малезановска, Нине Симоновска и Дивна Стрезовска. Надпреварот оваа година беше насловен како Месец на науката и се одржува во текот на цел месец ноември. Учениците од Основното училиште Свети Климент Охридски повторно се докажаа на државно ниво. Овој пат од областта на физиката, биологијата, хемијата и географијата, и тоа на Школата на млади физичари. На надпреварот учествува околу 16 ученици од ова училиште. Мерење на количеството на скодирана енергија во храната. И што освои? Прва награда. Освои диплома за, за успешно учество на надпреварот Месец на науката во Скопје. Освоив трета награда по предметот биологија. Учествував на надпреварот Месец на науката. Ова беше големо искуство за мене. Ова ми е прв пат учествувам на ваков надпревар со експерименти. Се представив со експериментот со кој докажував дека водата патува низ растението.
Дел од учениците ги освоија првите три места од различни области, а за оние кои не освоија награда, ова представува мотив повеќе да земат учество на наредните надпревари и искуство плюс од кое се задоволни. Ова е прв пат да учествувам на надпревар со експеримент, не освоив ништо, но се надевам дека другата година би освоила. Се представив со експеримент со кој докажував дека физиката е причина бидејќи растенијата постојат и ова е едно големо искуство за мене. Учествував на надпреварот месец на науката и докажував дека и расипана сијалица може да свети. За прв пат учествував на овај надпревар месец на науката, се представив со еден интересен експеримент, како со физиката да се твориме свој бизнес. Учествував со проектот ротиферите како биоиндикатори при одредување на квалитетот на водата во Охридското и Дојранското езеро. Овој надпревар беше успешен за мене, освоив трето место и мојот експеримент се викаше откривање на вештачки бојеви, откривање на вештачки бои во сокови. Заедно со мојата тркарка Анастасија Митановски имавме еден експеримент, откривање на вештачки бои во леп и откривање на вештачки бои во сокови и освоивме трета награда. Менторката по физика Галина Малезановска вели дека децата учествуваа и во експерименталниот и во теоретскиот дел од овој надпревар. Овој викенд беше дел од надпреварувачкиот дел за основните училишта од 7, 8 и 9 одделение. Децата учествуваа на надпревари од експерименталниот дел каде што се представува со експерименти, демонстрации и истражувања и во теоретски дел кој што беше наредниот ден. Оваа година надпреварот за прв пат беше насловен како месец на науката и се реализира во текот на целиот месец ноември. Покрај менторката Малезановска, на надпреварот учествува и менторката по географија Нине Симоновска и менторката по биологија и хемија Дивна Стрезовска. Државната изборна комисија целосно ги отфрли листите на Социјалдемократската партија на Македонија поради низа неправилности. Членовите на Државната изборна комисија сметаат дека листите треба да бидат отфрлени, а партијата има право да ја обжали одлуката во рок од 24 часа пред Управниот суд. Државната изборна комисија по повторното разгледување и констатирање низа неправилности денеска на седница едногласно реши целосно да ги отфрли кандидатските листи на Социјалдемократската партија на Македонија за предвремените избори на 11 декември. Членот на Државната изборна комисија Атанас Урмов образложи дека ДИК при повторното разгледување на оригиналните документи од СДПМ увидела несовпадење на потписите на одредени кандидати во изјавите што треба да ги потпишат. Некои изјави биле со датум 11 мај 2016. А имало неправилности и во изјавите за неосудуваност. Неправилности се констатирани во листите на СДПМ за сите изборни единици. Во листите за прифаќање на кандидатура за втората, за изборна единица 2 е кандидат, наведено е дека кандидатот е предложен за кандидатска листа број 2, а изјавата се однесува за кандидатска листа број 4. Сметам дека треба да се отфрлат листите и подносителот, ако смета дека се повредени неговите права, согласно член 67, став 6, има право во рок од 24 часа да се обрати до Управниот суд на Република Македонија. Сметам дека во заблуда мене ставила правната служба, туку они дали на извештај, туку ние како Државна изборна комисија сме ставени во заблуда или да утврдуваме факти од подносител на листата. Освен овие неправилности на листите на СДПМ, носители беа лица со слични имиња и презимиња на кандидати и од друга политичка партија. Државната изборна комисија на денешната седница треба да го разгледа и усвои конечниот извештај за пријавите на граѓаните чии записи во избирачкиот список по спроведените административни и теренски проверки се спорни. Членовите на комисијата треба да го разгледаат и усвојат и конечниот извештај по поднесените пријави од државјаните на Република Македонија кои што се на привремена работа или престој во странство, а се пријавиле за гласање. Одва телевизија денеска ги запраша охриѓени што мислат за кандидатските листи и што очекуваат.
Тие со поделени мислења за составот на кандидатските листи. Сепак очекуваат после изборите Македонија да тргне во правилна насока. Партиите веќе ги објавија кандидатските листи за престојните предвремени парламентарни избори. Познати се сите кандидати со кои партиите ќе се борат да ја освојат довербата на гласачкото тело. Граѓаните со поделени мислења за изборот на кандидати, но сите се согласни дека по изборите очекуваат Македонија да продолжи да се развива во правилна насока. Добро зашто се поднесени, сега граѓаните да проценат кај ќе го дадат својот глас. Тоа е многу битно, да ги се оди. Доста беше досега со трзавици и вамо таму, не еднаш ред нек се клајд во оваа држава. Очекувам подобри резултати и побршување на после изборите, да биде подобро за Македонија и за македонскиот народ. Листите, како листи, не ги знам точно сите кои како се... Важните, што се тие, се знаат, пример, и од СДС, и од ВМРО, па и од другите партии. А сега, кој како ќе добие, не знам. Дај беже, било кој да е, само да е добро за државата. Не за политика, беги. Па видите, одговараат на реалноста, партиите си ги одбраат своите, се надевам дека е реално тоа што го бараат. Не можам ништо да дам ова одговор, не знам. Очекуваме нешто по-добро, да видиме. За кого да кажам, не сум баш. Што мислите за листите? За листите добри се онака поставени, мислам. А како ќе би понатака, не знам. Инаку, жребувањето за редоследот на кандидатските листи за престојните парламентарни избори треба да се одржи на 20 ноември, а изборната кампања започнува 20 дена пред денот на изборите. Бројот на заболени од диабетес во Охрид е во пораст. Секој ден се регистрираат по десетина нови пациенти, велат од Центарот за диабет при Обштата болница во Охрид. Моменталната бројка на регистрирани диабетичари во Охридскиот регион изнесува над 6000. 6000 пациенти е моменталната бројка на регистрирани диабетичари во Охридскиот регион, меѓу кои над 2000 се на инсулинска терапија. Бројот според доктор Даниела Мисоска-Пендова е во пораст. Ние од прилика месечно гледаме, регистрираме во нашиот центар околу десетина нови пациенти, значи кои за прв пат доаѓаат во нашиот центар, значи со различна структура. Дел се, да речам, како една гликозна интолеранција, дел веќе манифестен диабет, дел за жал и со меѓутоа помал со компликации веќе настанати од диабет во смисла на една кетоацидоза. Оваа загрижувачка состојба според доктор Мисоска-Пендова произлегува како резултат на повеќе фактори, меѓу кои доминира стресот. Главна причина, посебно за тип 2 диабетот, кој што е позастапен, е начинот на живот првенствено, значи малата физичка активност, зголемената телесна тежина, стресот исто голем фактор за појава на диабетот. И за жал сето тоа допринесува да диабетот во светски рамки завземе едни пандемиски веќе размери и во еден постојан пораст. Правилната исхрана и физичката активност се основните тераписки мерки во лекувањето на диабетесот, напоменува доктор Пендова. Со диететски навики, значи менување и редукција на телесната тежина се подобрува. Во некои случаи се успева и само со тие хигиено-диететски режим, значи физичка активност и соодветна диета да се постигнат и задоволителни резултати. Од Центарот за диабет при Обштата болница Охрид велат дека во Охрид нема недостаток на инсулин и лекувањето е достапно на сите. Инаку денеска се одбележува Светскиот ден за борба против диабетесот. Институтот за одржлив рурален развој Бела Виста во соработка со неколку здруженија од земјава ја организираше петата Костенијада. Манифестацијата се одржа во местноста Петочко Водиче во Тетовско Беловиште. Шарпланинската Костенијада представува сајм на костенот, медот и природното и културното наследство. Беловиште беше домаќин оваа година на петата поред Костенијада, организирана од страна на Институтот за одржлив рурален регионален развој Бела Вист.
Во соработка со Македонскиот центар за меѓународна соработка и партнери од Струмичкиот регион, Овчеполието, Битолскиот, Дебарскиот и Мавровскиот регион, се одржа Шарпланинската костенијада, сајм на костенот, медот и природно-културното наследство како и основа за развој на еко-руралниот туризам во Македонија. Тоа што Бела Виста во текот на годината ќе прерасне во еден нов концепт, кој што предстои ќе проба да ги подвижи севкупно туристичкото работење и да ги каже закајните на туристичкото работење во Македонија, да излезе сериозно, да каже кои се проблемите, зашто во Македонија не може да се спорача сериозен туризам, оној кој што може туроператорот да го купи, апсолутно кој што ќе биде функционален во сите детали. На сајмот беа презентирани производи од Шарпланинскиот регион, национални танцови кои ги одржало играорното друштво Брвеница од Брвеница, а Сдруженијето Радика Д од Дебар ја презентираше својата работа во соработка со Македонскиот центар за меѓународна соработка. За прв пат учествуваме на оваа манифестација по покана на организаторот. Многу ни е чест и задоволство, затоа што пред еден поширок регион имаме можност да ги видиме кои се нашите културни богатства и како можеме сите како регион да се представиме. Ние како Сдруженије работиме веќе од 2006 година на економско јавнење на жените, а во рамките на проектот потребите и предизвиците на руралните жени преку програмата на Цивика Мобилитас и Македонскиот центар на граѓанско образование, овде сме да го промовираме она што сме го сработиле. Со темата сајм на медот, виното и традиционалната трпеза, Бела Виста има за цел промовирање на туризмот во Македонија, како и креирање на туристички производи во Шарпланинскиот и спојување со Скопскиот регион. Во организација на Женски центар Бисера се одржа 21-та тортијада. И оваа година тортијадата беше од надпреварувачки карактер, а учествуваа сладкарници од Охрид и жени аматерки. Согласање на сите присутни гости од сладкарниците, прво наградената беше тортата Паун од сладкарницата Анабела. Втора награда доби тортата Охридски пейсаж од сладкарницата Савита. И трета награда – тортата Божји дар од сладкарницата Теодина. Од аматерките прво место освои тортата Кутија за накид од Катерина Љубичик. Второ место – тортата Кристални лебеди од Валентина Адамова. И третата торта беше Фантазија од Катерина Петреска. Ова година покровител на манифестацијата беше Миријана Тодороска, која за оваа пригода специјално допатува од Швајцарија. 72-годишна жена од Охрид е повредена во сообраќајна незгода што се случи вчера на улицата Ристо Чадо. До несреќата дошло кога 45-годишниот охриѓанец ЛР, управувајќи автомобил Застава 101 со охридски регистарски ознаки, изгубил контрола над возилото и удрил во автомобила Уди, управувано од 29-годишниот КА од Охрид. Повредената жена, која била сопатничка во автомобилот Застава 101, со возило на итната медицинска помош била пренесена во општата болница во Охрид, каде е задржана на лекување. Екипа на СВР Охрид извршила увид на местото на несреќата. Босанскиот напаѓач Един Џеко доби визирен црвен картон откако му ги соблече шорцевите на грчкиот фудбалер Кириакос Пападопулос. Македонскиот селектор Лино Червар, кој воедно и тренер на Металург, го потврди заминувањето на Филип Талески во редовите на Некар Левен. Се уште е неизвестно кога точно Талески ќе го засили актуелниот првак на Германија, а Червар смета дека сепак е прерано за младиот бек да си замине од автокоманда.
Македонскиот селектор Лино Червар, кој воедно и тренер на Металург, го потврди заминувањето на Филип Талески во редовите на Некар Левен. Се уште е неизвестно кога точно Талески ќе го засили актуелниот првак на Германија, а Червар смета дека сепак е прерано за младиот бек да си замине од автокоманда. Чувството е како кога некој ќе ти замине од семејството. Емотивен сум, од една страна се радувам што играчот си ги остварува своите цели. Единствено нешто што ми е жал и мала забелешка, малку е прерано. Филип Талевски е вредно момче, горд сум на него, но мојот став е дека играчите треба да израснат во својата татковина, да станат вистински ракометарени, силни надпревари, па потоа да заминат во странство, изјави Червар. Талески има договор со Металург до 2018 година, кога би можел како слободен играч да се пресели во Германија, но огромни се шансите дека трансферот би можел да се комплетира летово, доколку двата клуба се договорат за висината на оштетата. Во дневникот на регионалната О2 телевизија минути за временската прогноза следува О2 метео. Почитувани, на регионалната О2 телевизија го следевте првото издание на дневникот. Останете со О2 телевизија, имајте пријатно попладне.